Уметникот Тони Чаклески со изложбата „Древниот сон“ со 90 дела преку реалноста на сонот, свесно или несвесно, креира свои микросветови, со што учествува во она што го нарекуваме создавање на реалноста на живеењето. Делата се видливи преку два елементи, макро и микро гледање на сликата, истакна ликовниот критичар Горанчо Георгиевски на отворањето на изложбата која е поставена во Националната галерија Мала станица во Скопје. Следејќи го неговото творештво, ова искрено беше изненадување за мене, бидејќи ги знаеме неговите претходни експресионистички, фовистички ликовни истражувања, сега ни носи едно сликарство кое што многу потсеќа на она пештерско сликарство или сликарство на народите како што се абориџините, африканците, африканското племенско творештво. И овде гледаме едно целосно ослободување во творештвото на Чатлески, каде што тој го користи графицизмот и цртежот и сликањето класично и прави една, да речеме, постмодернистичка палета. Во ликовните творби вклучени се елементи од стварноста, преобразени во символични знаци, кои прикажуваат фрагменти од сонот, сеќавањето, интимноста, личниот простор, запрениот миг на времето, како спој на философијата и духовноста. Сликите на Чатлески, во кои тој ги пренесува неговите сопствени кодифицирани пораки и говорат за животот, но и за радоста на живеењето, на очиглед на скопската јавност ќе бидат до 15 јуни.